Денеска е 12 април, недела, или за оние што работат од дома сеедно, или за католиците ден пред Велигден. Извинете, малце го тупам затоа што не знам за што се работи во следниот прилог, но мене бара итно вклучување на некоја важна тема. Оди камерата! Празник за демократијата! Ние овдеки се наоѓаме во изборната единица со број 7 и овдеки гласањето се одвиваше мирно и без поголеми инциденти. Додуша е многу мирно, да не речам, нема никој. Менде, Менде, ќе те прекинам. Изборите се одложени на неопределено време поради коронавирусот. Али човек, јаска бев кај баба ми Ресен, оти не кажувате вакви работи. Наша грешка, прости ни. И бегај дома, полициски час почнува, ќе те апси полиција. Ево едно службено лице од полицијата е тука, ќе го запрашаме како се одвива изборите. Шо праиш ти овде, бе, дечко? Јас ќе известувам за изборите. За изборите? Да. Тоа не ти е лошо, али си бутнал изборна единица. Сега ќе те однесам во изборна единица Беко. И тебе и камерманот, земи ги овие, ако не бегаш, стави ги у џеп и не се секирај, ова е дезинфекциран. И ти и он има се изнагласате едно два-три дена и тоа ја ќе ве будам секоја сабајле за гласање. Ај пред мене. Ајде. Абе, човек, јаска сум новинар, бе. Абе, знам дека си, се гледа тоа, бе. Ти си супер, бе. Какви има, еј. Човек. Абе, Менде, бе. Ете, навистина денеска требаше да има избори. Но кој да претпостави дека на планетава има некој кој не знае за коронавирусот и дека работи за вчерашни новости?